Градоначалникот на Општина Берово донесе решение за определување на места за истакнување на изборни плакати во Општина Берово. Се определуваат места на кои организаторите на изборната кампања, политички партии, коалиции и групи на избирачи кои учествуваат во изборниот процес, односно во председателските избори 2014 година, ќе можат бесплатно да истакнуваат изборни плакати. Во градот Берово определени места за истакнување изборни плакати без надоместок се пред седиштето на изборните штабови на политичките партии, каде може да се постави монтажна, демонтажна рекламна табла, односно пано со вкупна површина од 2 метри квадратни. Други места за истакнување плакати без надоместок се Сити Лајтот на площадот во Берово, непосредно околу музејот на град Берово, билбордот на ѕидот на Домот на културата на площадот во Берово, како и металните билборди на раскрсницата меѓу улиците Борис Кидрич и улицата Партизанска, односно улицата Борис Кидрич со улицата 23 август. Места за бесплатно истакнување на плакати во руралните населби се ѕидовите на задружните домови, подпорните ѕидови на улиците, оградните ѕидови на јавните површини и деловни објекти во државна собственост. Постојните билборди и рекламните паноа кои се во собственост на Општината Берово ќе бидат места за истакнување на изборни плакати за кои ќе се плаќа надоместок според предвидените законски нормативи.